кажам дека ние заедно, двете пратеннички групи, заедно со, мислам, сите пратеници кои ще сме членови на оваа комисија, утврдивме одредени правила на игра кои ве молам исто така да се почитуваат и од страна на опозицијата. Значи, сите 10 минути беа искористени од страна на опозицијата за поставување на прашање, иако бевме договорени да имаме по 5 минути прашање опозиција, 5 минути прашање позиција, со тоа што опозицијата секогаш треба да биде прва, затоа што на барање на опозицијата е покренат оваа јавна расправа. Сега ние како опозиција бевме скратени да поставиме прашање на министерката. Дали тоа значи дека сега сведоците кои што ќе доаѓаат, кои што се повика на страна на опозицијата, сите 10 минути треба да ги искористиме ние? И во тој дел ве молам да пазите процедурата и не сакам никаква толеранција на опозицијата затоа што биле гласни. Затоа што тие биле гласни, тоа е нивни проблем и затоа нема да си добијат одговор на прашањето. Меѓутоа, вие не може да го ускртувате нашето право ние да поставуваме прашање на министерката. Затоа што ги искористите сите 10 минути. Со вас не разговарам, се обраќам на председателот, бидете малку по-културни. Значи, ве замолувам да ве почитуваме процедурата за која што се договориме. Благодарам. Ве молам, колеги пратеници,